55. издание на Драмскиот аматерски фестивал денеска влегува во четвртиот ден од овогодишната програма, што значи дека се прави пресек на половина од реализираното од аспект на представи и други придружни содржини. Тоа што самиот старт на фестивалот најави поотворен пристап до публиката и од неја го следат и деновите потоа, што е предуслов за позитивни коментари и оценки на случувањето во Центарот за култура Бели Мугри. Во изминатите три дена беа видени две детски представи и неколку на театарски групи од средните училишта и центри за култура, кои според посетеноста и реакциите ги задоволија вкусовите на публиката. Оценката е дека која ни покажува дека има убави луѓе што го сакаат театарот, што го сакаат дружењето, но ми се чини дека може и по-добро да покажеме пред сиве овие луѓе што доаѓаат од Словенија, како што реков, од Србија, од наши деца, од Македонија, не само деца, пензионери, актери, како да речеме, вечерва, групата од Куманово со зла жена. Мислам дека имаме една сериозна проблематична маса на луѓе кои што е инертно пристапува кон нештата. И си велам, ако оваа 55-то издание не заврши во сабота со огромен настан во паркот, после првиот на Летечки пекинезер и потоа вториот хип-хоп настан, паралелно со настаните внатре и вчерашниот настан на DJ Прчот, наш кочанченец, мислам дека следната година ќе се потрудиме да ви ја донесеме Цеца Ражнатович и тогаш фестивалот ќе згасне, а вие ќе имате едно фантастично дружење со пиво и турбо фолк. Затоа, да покажеме на светот дека не сме опинчари. Со секоја чест кон тие такви. Значи, ако е освратот ова, си велам дека не би можел да си представам дека 50 денари билет е проблематично. Тоа е само една железна пара. На крајот на краиштата, како председател, се одлучив секој оној што ќе сака да влезе, ќе биде пуштен, дојдете, ако и парите се проблем. За да не се рече утре, кај е културата, ништо не организирате. Епа, е, ви организираме. И сега, кај сте ви, да речеме. Така ви рекол и Димцата, мојот помошник, менеджер на настаните. Значи, генерално е фантастично, убаво, забавно, но ми треба уште поддршка. Денеска на програмата се настапите на пензионерската аматерска група од Куманово со представата Зла жена, а потоа драмското студио пред Центарот за култура во Дебар ќе игра представата Мирандолина во режија на Џевит Мифтаровски. Во петок настапуваат Тетовчани со детска представа во 12 часот и со представата Дом за старци во ударниот вечерен термин. Потоа во 21 часот и 15 минути ќе настапи интимниот театар од Битола со представата Меѓу нас е Тивко. В сабота последниот ден на Давке нема детска представа, но затоа во 20 часот љубителите на театарот ќе имаат ретка прилика да го видат театарот Чао пријатно со актерите Атанас Атанасовски и Валентин Костадиновски Тино. Драматург е Дарко Јан Спасов, а режисер Синиша Евтимов. Поголемото театарско доживување следува прогласувањето на најдобрите и доделувањето на наградите.